Здраво, здраво! Уште едно видео за кое што мислам дека имам цел да го снимам, бидејќи има интересна тема. Може би некого ќе го интересира, може би не. Мислам дека ќе ги интересира оние кои што се родители, оние другите не баш, затоа што не зборувам за шминка, за парфеми, за облека и гардероба и кондори и слично, не зборувам за книги. Тој што сака да чита книги сам треба да си ги прочита, не некој друг или нешто слично да му ги раскажува. Јас обично зборувам за теми од мојот живот. Значи, претежно нешто со кои што се соочувам, што сметам дека се некои интересни теми, некои проблеми, не знам што. И така натаму. И така, имав една интересна случка, ако можам така да ја кажам, и сакав да ја прокоментирам на мојот канал. Инаку, да се представам, јас сум Снежа Мрежа, буцкастата девојка, односно жена, која што има едно дете и не планира да има повеќе. Тоа го имам кажано на многу луѓе кои што ме познаваат, а тоа е затоа што има многу причини, не би ги кажала се зашто, jednostavно ја останувам на едно дете. И нормално на тоа едно дете јас се трудам да бидам посветена, да бидам што е можно подобар родител, иако не сум совршен родител, се трудам да го изведам најдоброто од себе, нели? Инаку, она што можам да го кажам за себе е дека се обидувам со сите сили да го насочам моето дете да биде дружелюбиво и да што е можно повеќе ги почитува другите деца. И не викам што е можно повеќе да се дружи, значи не можам да го натарам јас на тоа, мислам дека јас не можам да го натарам на тоа, туку едноставно сакам да усети дека е убаво да се биде со други луѓе, нормално ако секако се почитуваат одредени граници од двете страни. Значи се обидувам да го најдам тој баланс, нали, на почитување на границите од двете страни, и од него кон другите, од другите кон него. Меѓутоа, она што заклучувам е дека живееме во едно многу чудно време. Еве што конкретно сакам да кажам. На мојот малечок син, пред едно 3-4 месеци му беше роден ден, полнеше 5 години. Се обидов од се срце. Наистина од се срце ги викнав просто сите дечиња од мало, односно од улицата во која што живееме, тука некаде беа околу 10-15 деца. И бев пресрекна кога гледав дека децата пројавија интерес и дојдо. Затоа што првата година беше бебе, мислам дека дури не правевме некои фешти големи. Втората година не бевме дома, ја градевме куќата, па бевме преселени, па не можевме да направиме нешто повеќе. Третата година не знам што се случи, каде бевме, четвртата фати пандемијата, нели тоа беше, не смееше да има многу деца, и петава година викаме, сега, имаме каде да славиме, сепак мерките се обавени и тоа се, ќе ги склопам кај мене дома во двор. И моја мислење дека забавата беше многу убава. Дојдоа девојчињата, неколку момчиња од мало и така натаму. Не можам да присилам некого да го вика и моето дете на роден ден, нели? Пожелно би било, убаво би било, деца се да се дружат, меѓутоа не можеш на сила, убавење не видува. И си реков во ред. Мене ми е драго, сакам да ги викнам, ако не го викнат, anyway. Oh well, така. Меѓутоа, последниот, иако ги викнав, имаше едни 3 момчиња, браќа, кои што иако ги викнав, нешто има некаде да одат. Искрено, не ми се верува дека некоја дебела причина имаше да отидат. Но, како и да е, знаеа добро дека е викнато просто цело мало, значи сите деца од улицата, и им кажа, било супер да дојдете и вие. Децава не дојда. После тоа, нели, збореа као, вау, супер, кога ќе биде мојот роден ден, дефинитивно ќе го викнам него.
И сега пред пола саат се ставам на Facebook, тоа дете нели во меѓувреме доаѓаше тука, седеа, се дружеа, као ќе го викнал, ќе било топ и слично, кога дојде денот, значи, да слави роденден, не ни знаев дека слави роденден, и гледам дека имал роденден, 8, како што кажуваше, меѓутоа, и ги викнал сите деца од улицата, и мали од 2 години, и пових, и поголеми, или слично врсници, но гледам дека моето дете не го викнало. Јака стојам и просто не можам да се изначудам. Не можам да се изначудам и многу би сакала, еве го правам ова видео, и би било супер кога би имала доле вака под него коментари, би ми рекле Снежано, не биди глупа, сваѓаш, или Снежано заради тоа, или тука грешиш, или овдека ти е грешката, или слично. Многу би сакала некој да ми напише таков коментар, освестувачки и слично, но не од типот што ти е тебе гајле, затоа што ти живееш си го својот живот. Јас и без друго, значи тоа ќе го правам, а и поентата во животот не е да си речеш што ме гајле, ајде си го живам својот живот. Нели, убавината е некогаш да ги поделиш работите со другите луѓе. Меѓутоа, кога веќе немаш избор, нормално дека ќе тераш филмот типот го живам својот живот, терам понатаму и тоа е тоа. Ми беше ова муабет. Како е можно да постојат фактички такви родители, зашто некој стои за тој родител, значи за тоа дете, или неговиот родител, како е можно да најдат причина поради која што ќе речат стоп, нема да го викнеш тоа едно дете од улицата. Не знам што му, значи да му истерало око, да му скршило нога, прст да му исекло, или не знам, нешто сериозно да направило, значи треба нешто сериозно да се рече стоп, не може више да го викаш или слично. Меѓутоа, мојот дете нема никаква допирна точка со тоа све. Значи, најобично дете, рандом кид, сеќаш, нема нешто посебно кај него што е. Или нема. И не го викнале на роден ден. Јас, иако ми е тешко да кажам, сепак морам да признам, целиот свој живот вода мака со пријатели, знаеш. Јас не сум личност која што има пријатели, широк круг на пријатели. Сметам дека можеби не сум се трудела малце повеќе од таа насока. Можеби не сум била, ќе речев, нападна, или малце по-директна, или не знам, да го имам првиот чекор, меѓутоа, од друга страна, па не сакам да се наметнувам на луѓе. Не се јавуваат, окей. Но со детево мислев дека ќе биде поинаку затоа што многу се трудам. Нели, сакам да му го направам неговиот живот убав, посреќен и пред се со присуство на повеќе луѓе. Меѓутоа заклучувам дека на луѓето не можеш да им го најдеш крајот никогаш. Дали ќе ги викнеш? Дали нема да ги викнеш? Дали ќе ги поканиш на роден ден, па ќе дојдат, или ќе ги поканиш